Со обезбедување хуманитарни пакети со храна и производи за одржување хигиена, Ротари клубот Кочани Виница ги комплетира активностите што почнаа кон крајот на минатата година, а беа наменети за поддршка на социјално загрозените семејства. Членовите на клубот со донираните средства што ги собраа на Оризовата Бела ноќ кон крајот на октомври, набавија околу 2 тона производи. Тие ќе им бидат поделени на семејствата од двете општини на кои им се најпотребни, а токму пред празничното одбележување на Божик. Средствата за да ги обезбедиме овие потребни материјали ги собравме на донаторската вечер, Оризова вечер, и уште тогаш обеќавме дека за време на новогодишните и божикните празници овие пакети ќе бидат поделени. Денес се собравме овде, сите ротаријанци заедно, да ги спакуваме овие пакети и ќе ги доделиме на невладини организации кои работат најблиску со социјално загрозените категории на наши сограѓани и кои они најдобро ги познаваат и најлесно ќе стигнат пакетите на најпотребните места. Во двете општини ќе бидат доделени, 50-тина пакети станува збор, некаде вкупно има околу 2 тона храна и материјали за хигиена. Да. Хуманитарната Оризова Бела ноќ минатата година се одржа по осми пат, а настанот беше со цел да им се помогне на лицата кои имаат проблеми да ги обезбедат основните услови за живот, како што е храната. Во изминатиот период на дејствување, членовите на Ротари клубот Кочани Виница помагаа и на здравствените институции, училиштата и другите установи во двете општини.